Се обидувам да ви го разберам резонот, меѓутоа мојот заклучок е дека нам, како на пратеници кои ги претставуваме граѓаните, не ни треба согласност од ниту едно друго тело за да бараме покачување на платите на вработените во администрацијата. Подобро е тоа да го сториме ние овде во комисијата и на пленарната седница, зашто независноста тогаш добива навистина една суштинска димензија и политичка, одошто да се одвиваат тие процеси во рамките на едно тесно тело во кое седат само некои од пратениците, и тоа обично врвни познавачи на оваа материја, но јас говорам за политички однос на респект кон администрацијата, која што е гарант на било која реформа, која што е костур на државата, и ако велиме за администрацијата дека неа ја персонифицираат белите крагни, ние велиме во науката најбелите крагни во администрацијата како гарант за квалитетот и респектот на статусот се на парламентарната администрација.